Второ место за ученици од Македонска Каменица на државниот натпревар Детски семафор. Радоста на каменичани е голема, зашто голема била и конкуренцијата. Учествуваа 16 региона, од 16 региона или вкупно 84 од претходните манифестации или одржани натпревари. Пред да стигнат на државен, шест ученици од основното Кирил и Методи ги минеле сите претходни етапи. Нашето натпреварување го започнавме со општинскиот натпревар кој што се одржа овде во Македонска Каменица. После тоа следуваше меѓуопштинскиот натпревар, кој што се одржа во општина Карбинци, каде што екипно освоивме второ место, додека имавме ученици кои беа наградени во поединечна конкуренција. За наградените градоначалникот Митевски денес организираше прием. Согласно правилникот кој што го имаме донесено од страна на Советот за награда на ученици кои што учествуваат на регионални и на државни натпревари, на овие ученици ќе бидат исплатени финансиски средства согласно правилникот за, еве, во знак на мотивација за нивниот ангажман на овој натпревар. Со ова училиштето од Каменица заокружи исклучително успешна училишна година.